ден, јас сум Пере драматургот. Се знаеме, Перица. Така, дојдов за пиесата, па си реков. Затвори го чадорот и во фојето. Не сака да се затвори, гледате тука се. Не ме интересира. Затвори го чадорот и во фојето. Веднаш. Јас ви испратив една пиеса. Знам, Го чекам седи. Драган дали е тука. Да си седна може? Да. Тука на столчето? Ќе си седна, фала. Не. Стани. Како? Стани. Седни на другиот стол. На другиот. Не ми се допаѓа. Стани пак. Стани. Пак на истиот? Застани меѓу столиците. Меѓу столиците? Меѓу столиците. Клекни. Како да клекнам? Клекни, не си клечал до сега. Не допирај со колениците. Да. Каде со цигарата? Не пушам јас. Немој да мислите дека пушам, јас никогаш не сум пушал. Не, таман работа. Знам дека Драган не поднесува цигари. Не сум запалил погрозно нешто од пушење, немам видено. Не, таман. Се подбиваш нешто со мене? Не. Вие кога пушите, вие убаво пушите. Сам човек да мило му се полни душата кога вие пушите. Такво пушење не сум видел. Не знам дека си толку подморен. Не допирај! Ни столиците, ни масата, ја гледаш масата? Да. Ништо да не си доприл. Сега ќе те направам. Ништо. Ке си трпам заради Дубравка и заради децата. Ке си трпам. Рече нешто? Јас? Да. Не. Ништо не реков. Не се представила. Да. Здраво, Драган. Лиза, чифено чадорот таму во фоје отворен. Каков чадор? Од црн отворен, не знам како. Значи отворен чадор во затворена просторија, 7 години не се ти уште тоа ми пак. Пирица, што рекав за чадорот? Пере, твој чадорот? Ој, Драган, па не се затвараше, има скршено. Човек, па не ми оставај отворени чадори, уште тоа ми фали тука. И што правиш доре? Трошки бараш? Не, па секретарката твоја ми рече тука да те чекам вака. Се зафркава мама, стане. Се зафркава? Се стане. Не знам. Како си? Добар сум, Драган, ти како си? Уморно малку, ама седни. Уморно, многу работа? Многу кај. Ама добро е што ми има работа, така? Така е, додека има работа, добре, ако нема, тоа е лошо. Што има ново кај тебе? Ништо, Драган, ништо. Знаеш, се постаро, жена, деца, тоа дечињата пораснаа, неќе големи стана. Нема, се постаро си пишувам пиеси, ти праќам, знаеш како оди. Ама, Драган, не ми изгледа како ти во последно време, така како да ме одбегнуваш. Пере, сумнежот и недовербата знаеш дека не сме да ги има меѓу пријатели, така? Да, Драган, ама знаеш кога некој човек целиот живот го понижуваат? Добро, е твои глупости сега не ми се слушаат. Лиза, Повеле, Драган. од сега за саат време кој да ме бара мртов. Пупус краја да. Драган нема прекинување до работа. Ајде, добро, сакав да ти кажам дека имам со Пере состанок пазар. Драган, кажи ми, што правиш со оваа садистка во канцеларија? Па алудираш на тоа дека на Садо Мазо. Не, Драган, не. Јас само 5 минути поминав тука пред тија доеш. 5 минути со неа. Ги поминав сите кругови на пеклот. Ме доведе до самото дно на понижувањето, Драган. Ова на мазохистот во тебе досадно мој па си тврдериш, да? Каков мазохист, Драган, ти кажувам реалност. Ти ме знаеш мене. Ти се кулнам во жена, во деца ти се кулнам. Знаеш с кога се кулнам, не лжам. Човек, не претерувај, не се клони во деца, што ти? Ама не претерувам, баш за тоа се кулнам, затоа што ти кажувам вистина. Добро бе. Ајде што си запнал толку, ќе ти објаснам. Илустрирано ќе ти насликам. Седни. Значи, Пере, ти знаеш дека организмот на една ваква своеобразност, како што е театарот, мора да се крепи на нешто. Мора, бе, тоа мора да постои како закон. И тоа мора да биде неуморен атлас, кој што безпрекорно ќе ги подметнува своите плешки за да се држи целиот овој чудесен и неверојатен свет.
таа жена е мојот тато. Неверојатна, пеколна преданост на работа. Таа нема ни добро, жена фал нема ни роднини, ни пријатели, ни родители. За партнер, за љубовник, воопшто и да не ти спомнам. Мислам дека таа дури не ни знае како е тоа да се биде заљубен. Намерно е тргнато од тие беспотребни емоции. Сваѓаш, нели секоја жена не може без тоа. Значи на секоја жена и треба некој да ја чува, да ја мази, да ја пази, да ја дава внимание. На секоја жена и треба партнер во животот, така? Таа жена може без тоа, не и треба. Ама таа жена не е жена. Стани го тоа, значи. Јас се надевам дека ти не мислиш дека јас чекам само на тебе, ти во театаров да ми донесеш пиеса. Добро, сега не чекаш само на мене, ама не се веројатно многумина што пишува. Само оваа година 3200. 3219. Фала ти. 3219. 3219? Да, и тоа тука ти зборувам за мене за во театаров ми е гајле се доби. Само во театаров? Да. Тоа е многу, да. Многу е. И сите тие 3219, значи тоа се текстови, човече, значи примања, одбивања, читања, селектирање, папирологии, паѓаат на грбот на Лиза. Затоа е вака малку како подскрбавен, а? Затоа е. И пошто ги чита сите тие текстови, ги знае сите текстови на памет. И добрите и лоши. И кога некој од оние питангине глумци ќе ми откаже во последен момент и немам замена да најдам, таа влегува. Ги игра и машките и женските улоги, сите текстови ги знае. Тоа глуми. Да, и тоа глуми. Да. И поради тоа на во овој театар може што сака да прави. Може да се дере, да вика, да плаче, да се смее, да пцуе, да пуши, да пие, што сака. Па јас тоа се значи да видам дека пуши. Знам дека ти не поднесуваш цигари. Да, но таа кога пуши јас ништо не чувствувам. Ни еднаш не сум се закачал. Да пуши сите како што пушеше Лиза, јас ќе бев најстрекен на цел свет. Па Драган, и јас тоа ја реков дека многу добро пуши. Па Драган, и пушењето е уметност денес. И сега откако го знаеш се тоа, те молам со малку поголема почит. Однесувај се према него. Добро, Драгане, нема многу да ме вртиш. Кажи ми ти за пиесата моја, ја прочита ли? Не прочита. Ја прочита? И? Ти се допадна? Види, ти ме знаеш мене. Мене можеш се да ми кажеш. Значи, ако ти се допаднала, кажи си. Пере, многу ми се допадна пиесата. А ако не ти се допаднала, кажи си. Пере, пиесата е лоша. Ваква е, таква е. Ова треба да го смениш, ова треба. Знаеш, мене се можеш да ми кажеш. Јас сум навикан понишување, едно. Слободно треба, не да не се секираш. Нема да не навредиш. Слободно кажи си што сакаш. Да, хајде. Може слободно, така, слободно. Може како. Не е тоа ти што мислиш. Значи не е тоа. Многу покомплицирана е работата. Мене твојата пиеса ми се допадна. Ти се допадна? Да. И искрено, пошто знаев дека ќе биде така, пошто те знам како пишуваш, знаев дека ќе ми се допадне и се плашев да ја прочитам. Чекај сега. Како тоа си се плашал за тоа што ќе ти се допадне? Не разбирам. Па затоа што знаев дека ќе ми се допадне и ќе сакам да ја поставам, а знам дека се одвиваат некои работи позадински што ти не ги знаеш и искрено не сакам да ја читам, те извини, не сакам да ја читам. Добро, Драган, ти кажав немој да се стегаш. Мене секој може да ми плукне лице. Добро се па сам си наседнат, што се зафркава. Ама ме плукна, Драган, како Се зафркават, ти го кажа тоа и она, значи поентата на добрата шала е да има добар тајминг. Сваѓаш? Беше добра шала, значи. Ова да. Па да се нашалам и јас малку, а? Гледај се. Не е времето, сваѓаш, тајминг ти треба, сега не голтни тоа. Тоа што ми кажа, ќе си наставам. Значи, остави ги сега на страна шалите, да е озбилна работа. Ај седни малку на моје место. Тука? Да. Ајде. Ај седни. Сакам да ти објаснам нешто и вака најубаво ќе ме сватиш. Пробај на момент да бидеш јас. Да бидам ти. Да. Ајде ќе пробам. Пере, ти знаеш дека во текот на една година јас морам да поставам 4 представи, така? 4 представи, така си било секогаш во театар. Една од нив треба да биде посветена на овие нашиве современи уметници, така?
Поради тоа мене, оваа представа ми ја напиша Коле. Коле? Да. Добро, Коле. Ми треба мене таа представа, тој може да не ги симнува цезите од небото, но мене таа представа ми е потребна. Второ, не сме сами на светот, така? Имаме пријатели, комши, истомисленици. Поради тоа, јас како втора представа ќе ја поставам оваја, која што ја добив од нашиот братски заслужен книжевник од Србија. Србија. Да. Драган, па тука пишува Република Српска. Да ви истите се тие. Тоа е. Добро, Драган, ајде. Знаеш, јас си почитувам тоа братство, единство. Така. Мислам, па тие нас што ни дава тоалетни, вакцини ни дава, со, зашто ни една пиеса Така. да ни ставиме тука Точно. во театарот. Не знам, овој ни е рашалникот за приеме по театарот, бирај за оние молбешки да го пополни. Трета, така? Да те прашам. Не ли беше ти тој кој што викаше дека уметникот е должен да се гради врз класиката? Така, ти го викаше во твои зборови се. Уште кога студиравме ти вака викаш. Драган, не сум викал јас така? Како не си? Па не сум викал. Јас кажував така, смирено. Добро, не ме паке за збор, добро кажуваше. Ама важно, кажуваше така. Сум кажал еднаш можда. Добро, важно си кажал и тоа ти беше многу паметно. Поради тоа, јас ќе ја поставам како трета, мајсторот и Маргарита. Мајсторот и Маргарита. Да. Тоа се до сега 3. И што ти се допаднала мојата, како Чекај. четврта да ја ставиме? Не сум го. Ти си Пере драматург. Јас сум Пере драматург, да. Тоа значи дека ти си мислител, политички творец. Ти не можеш да стоиш на страна од сите овие глобални процеси во кои што се наоѓа нашата земја, така? Или можеш? Не, Не може, не. Многу ми е драго. Лизан, Оле, Драган. ме слушна што кажав? Да, Значи, уметникот не сме... достојно страна. Да, фала ти, запиши таму. Драган. Запишано. И јас знаеш си носам едно тефтерче вака убави мисли кога ќе запишам, си ги запишувам постојано, значи како беше? Уметникот не сме Уметникот достојна страна. не сме. А на која страна? На страна од глобалните процеси. Глобалните. Добро, Драган, си ја запишам, знаеш, ќе се најде па и ти за некоја пиеса, знаеш колку си пишам, како се инспирирам со твои мисли. Пере, знаеш колку ти љубоморам ја тебе? Мене? Зошто, Драган? Ете ти така можеш дека да си пишуваш кога сакаш. Можеш тотално да се исклучиш од твојата реалност и да си отпатуваш во сите ти измислени светови на твоите драми. Да се дружиш со сите ти измислени ликови на твоите драми, дали тие биле смешни, трагични, не е важно, ти се исклучуваш тотално од твојата реалност. А јас бре, од утро до вечер се мачам, човек. 300 работи има во глава си, кои ќе ми пукне главата, бе. Знаеш, некогаш ќе ми дојде некоја мисла, некоја идеја да направам нешто. Драган, ајде да не ти отиде тебе таа мисла, да се вратиме ние на ова што спомнував назад за пиесата. И тоа што пише. Кај стигна се? Уметникот не може да стои на страна. До тоа Фала дека нели не смеам да стојам настрана. Видиш, јас ќе бидам изгубен без него. Пере, знаеш што дознав? Што? Свето се смали. Како се смали? Дека се смали, Пере, ние веќе почнуваме да бараме конекции. Пере, доаѓа време на културолошки размени. Сваѓаш? Се согласуваш? Како не културолошки размени? Како не? Многу ми е драго што ме разбираш. Знаеш зошто ме разбираш? Зошто? Затоа што ти си Пере граѓанин. Граѓанин. Да. И поради тоа ти разбираш зошто јас како четврта ќе ја поставам онаа комедијата на Роберт Андерсон. Како се? Драга, не слушам што зборуваш кога во кадата тече вода. Вода, па. Во кадата тече Тече вода, тој е на вода. Да, вода. Насловот е. Опасен наслов. Така. Ама и во тоа е што сум всушност. И јас
Ќе гледаш кога ќе имаме премиера. Ја одбрав пошто темата е некако најслична на тоа јас што го доживувам секој ден тука во театаров и сакав малку да ја доближам на публиката мене како. И веќе почнав направив кастинг каков таков некако го направив. И почнав веќе и со проби за таа, така скоро готова ми е таа представа. Сега, јасна ти е сликата? Јасно ми е, Драган, како нема да ми е јасно. Уште појасно ми е дека за мене место во овој свет нема. Што е сега? Што кукаш си? Што кукам? Па Драган, знаеш ли ти дека целиот мој живот живеев како ној? Со главата под земја. Не можев да ја забележам безизлезноста од мојата ситуација. Затоа што имам жена, имам деца, па треба леп на маса да им унесам, така ли? А ти си имаш другарчиња, пријателчиња, си го имаш коле, си го имаш тој братот од Србија, од Црцка, од каде беше? Па го имаш тој современикот со карата, со... Андерсон. Сите неопходни, програмирани за своето време. Освен Пере. Ајде, Драган, прати ме, песам ти да си одам. Не ти ја враќам. Како не ми ја враќаш? Што би тя да прати ми да си одам? Нема шанси човек, не ти ја враќам. Зошто? Затоа што е добра. Пере, затоа што е уметничко дело. Јас кога го прочитав ова, буквално без зборови остава. Стварно давна нема прочитано волку добра модерна драма. Ти стварно си напишал гениална драма и Пере, јас оваа пиеса има да ја поставам. Ја поставиш. Како ќе ја поставиш веќе си одбра 4 пиеси? Што како пета да не ќе ја ставиш? Како пета ќе ја ставам. И јас кажувам што си игра во театар. Како пета? Како пета. Значи, надвор од сите термини ични ми е. За сметка на се друго, ќе си игра. Драган, да не се зезаш ти нешто со мене? Пере, јас со работа никогаш не се зезам. Ти кажав ќе си игра и ќе си игра. Ти си уметник и јас сум уметник. Ќе поставиш Драган! Ајде, Драган! Пере, слушам ти ќе паднеш ти Нема да ќе да ти падам, нема да падам. Драган! Пере, Лиза! Лиза! Што е? Вода, Зошто? за перица. Од кај знаеш? Си предпостави. Пере, стај, ајде, држи вода, напи се, седни и сми. Драган, многу сум возбуден. Многу сум возбуден, добро, драго ми што си возбуден, само седни. Малце се историв тука, ама знаеш, Ке- многу сум возбуден, Драган. Ќе исчисти Давид после не си ги. Седни. Леле, кој ќе кажам на Дубравка, знаеш колку ќе си задоволна, колку те сака тебе. Леле. Драго ми, значи, се смири. Се смири, се смири. Полека, значи, може сега... Може сега да зборуваме за работа? Може, Драган. Стварно многу се возбуден. Ако драго ми е тоа, гледам дека ти значи. Како не ми значи, знаеш колку сум ја пишал. Со љубов ќе работам. Со љубов како? Може? Ајде. Може. Пере, ти знаеш дека за успехот на оваа твоја драма потребни се две работи. Прво, да имаш добар режисер, тоа ти е веќе средено. Второ, кој ќе го игра главниот лик? Машкиот главен. Машката главна Е, улога. така. Е, тука лежи заек. Кој зајак? Имаш зајак? Што не кажеш, знаеш колку моркови ќе ти донесев некој морковча? Абе, писател, метафора. Метафора. Е. Абе, па и ти јас се возбудим, Драган, ништо не ми мисли мозокот. Гледам. Да, Тоа машката е главна улога. клучното. Клучно. Така е. Според тебе што мислиш кој треба да игра? Кој треба? Од Драган, ваква голем улога, кој може друг да одигра освен Игор? Абе, деца. Кој деца? Не деца, Игор, голем е тој. Ти деца. Јас? Игор тој го чека. Јас да го ангажирам. Мен Игор не ми е планиран во ниедна представа. Како не те е планиран? Сега тој работи во театаров или не работи? Преше и јас тоа се прашам. Работа, да. Тука не знам. Со месеци не сум го видел, сваќаш? Со месеци. Не можам да го видам, за да му кажам дека веќе не сакам да го видам. Што прави толку Драган? Зафатен. Апокалиптички зафатен. Разбрав, завчера се вратил од Загреб, денес веќе лета за Белград. Обратно, Драган.
Да, извини, се вратила од Белград, денес лета за Загреб. А пред неколку недели беше во Подмочен. Во Кочани беше. Да, има Рима, па затоа во Кочани беше. Па што правил во Кочани? Па не знам, вали перел орису, не знам. А, И бил на некој таму фестивал. Ама, знаеш што ли за? Јас бев во Кочани. Не беше Игор таму. не беше. Лаже. Кој знае каде? Може во Подмочани. Не може. Уште кај не знам каде, уште и лаже дека е. А следната недела летал за Сараево, го има тој фестивал од таму, го знаеш? А од таму после лета за Украина. За Украина? Да. Како Драган за Украина, ти знаеш сега како е таму? Па знам како е, документарци ги снима. А после снимањето има некоја конференција таму и тој ќе предава. Ќе предава на темата што е поприродно. Да се пласира бомбата, да се пласира репликата директно во салата, да се упати некако према себе или воопшто да не се каже, односно само психички да се одигра. Јас мислам под Б. Да се упати кон себе. Што па бе? Конечен одговор. Тоа нема да биде квиз таму. Тој ќе предава на сите тие 3 точки, сваќаш? Да преда. Добро, Драган, тогаш не знам кој ако е толку зафатен Игор, а да го стираме Сашко. Сашко е добар глумец, дури мислам и подобро ќе се вклопи од Игор за уловил, а? Сега ти мене ме зафркаваш? Него Драган па да се зафркавав, како беше ќе те плукнев. Сашко сним Што снима? реклами за Златен дат. А, И уште 100 други, уште други 120 снимања. какви 120 снимања? Епа, толкова нашава агенција за филм продуцирала и финансирала годишно. Добро бе, Драган, па толку може продуцира, ама не е веројатно дека во секое снимање е Сашко. Во секоја Сашко. А што ти не знаеш како се случува тоа тука кај нас, не се дружиш во овие наши кругови, што? Не излагам јас по кругови, јас само на коцка излегувам. По круг не. Знаеш дека на коцка одамна не сум. Па треба да дојде, да. Ама има уште од оние што се наркомани. Значи, вака прават кај нас. На секои 2-3 години ќе си одберат еден глумец и само со него снима. И во газот и во главата. И после тој ќе се пензионира и пишува мемуари после и продава и бурек на телевизија за глума. И сега нашиот Сашко игра и директори, и сточари, и крадци, и полицајци, и словенци игра дури. И во еден измислен свет од една серија, тој играше 2 различни лика. Како овој првиот да не постел. Не го снимале. И изгоре на тоа продава брзи кредити, спори кредити, и топшоп, и води, скакуци, комарци, бувамари, разни секти. Еднаш имаше во кино филм еден и закаснев малку на проекција. Влегувам и ме чека на баба. Тебе те чека баба. На платно, во кадар баба. На филмот, баба. да. Па така кажи, Драган, Па што? овде па има Чека има баба. баба, значи. Баба во крупен кадар. Ама никако чудна баба беше, онака своевидна, исти плави очи така како на Сашко, си рекол да не е на Сашко, баба му можда да е онака фамилиарно да не снимаат. Сашко си снима, што си снима. Баба му не снима филмови, таа само рентген, вака за филмови не. Епа не беше баба му, Сашко беше баба. Сашко беше бабата. Да. Драган, тогаш не знам. Немам идеја, па, немам идеја кој друг може да... Сашко там на кој имам избришано. А слушај вам. Треба малку да бидеме реални. Затоа што за оваа твоја улога, која што си ја напишал перфектно, нас не треба некој кој што таа улога ќе ја свати како лет кон небото, сваќаш? Некој кој што ќе му биде како бинго. Затоа што ако ти дојдат такви имиња како што бараш ти, ќе онака ќе го разлистаат сценариото, ќе кажат добро, оваа улога како и другите што ги имам играно. Така не. Да, ќе прифатат да играт, ама само за да си го видат името на плакати и јас после да ги платам. Така не. Так ти не ни треба, значи нас ни треба некој кој што со години не игра, сваќаш? Кој што е твајчика да излезе на сцена и кога ќе излезе ќе изеде цела сцена. Нека не ја јаде, Драган, па после на што ќе играме представата? Човек,
енергија, значи ќе излезе и толку ќе биде енергичен што цела негова таа енергија и емоција ќе ја почувствува и цела сала, тоа сака. Тоа да, тоа цела енергија да се осети така. Така Треба, значи тој е некој кој што знаеш онака нечујно меѓу кулисите, меѓу дрдорливата шминкерка таму на Тамара што ги шминка. Онака само чутел, гледал, пазел и го печел муабетот. Сваќаш? Таков некој, кој муабет. Занаетот го печел. Лиза, Повели да повикај го Ласте Крстевски да дојде. викнате, чекай. Кој е викна? Ласте Крстевски. Кога го викна? Сега. Кај знаеш дека треба да дојде? Работа ми. Тоа што е? Драган. Ласте? Ласте? Ласте е таков што е како стап и како да лапа пер. Крстевски Ласте. Па тој дете го знаеш. Уште едно понижување. Што е се? Како што е? Па ликот што го пишав со собствена крв и подрага. Ликот што страдано последна реплика да му се додели кому? На Ласте. На Ласте, на статист. На последниот статист, не обичен статист, на последниот статист. Ти знаеш ли дека Ласте треба да помине 2 или 3 круга аудици, па тек тогаш да го примат како статист и таму да го стават во тиошот како бандера, 2 сати да не мрда. Ама тоа е глумец бе, пере. Да оди на аудиции за да добие улоги, а не на имиња да добие улоги. Тоа е глумец, ама ова не е глумец, ова е статист. Пере, види малку делове. Значи, Ласте е единствениот таков кај нас. Како? Епа, не е познат. Не е познат, знаеш, тој е една така како физички да ти го опишам. И има многу остар поглед, знаеш, можеш лубеница да сечеш со него, а другото тапо му. И вака кога ќе го погледнеш на прв поглед, личи како да има алергија на полен, ама не сум сигурен. И знаеш, тој не знам како да ти го опишаме. До висок е, тенок, има како да, знаеш, како билка некоја, не знам како да ти пошто никој го нема видено. И не, мислам, тој е во театар пошто Индивидуално. тој е фала ти. Тој е индивидуалност. Значи, Ласте е на неверојатна индивидуалност, што тој е неверојатен. И тој, знаеш, јас го имам него, го имам посматрано човек. Тој го има тоа во него, ама треба да се открие. Јас ќе го открием. Пере, ти многу добро знаеш дека не се малку луѓе што Драган Тарабунов ги направил сушност луѓе во правата смисла на зборот. Ајде, Драган, не зборуваме многу и работи, како знаеш. Добар ден, Лиза. Ласте, Здраво, Драган. добар ден. Како сте? Добар, Драган. Вие како сте? Одлично, фала. Ласте, јас вас би сакал да ви честитам. Зашто? Ласте, конечно дојде денот кој што вие го чекате буквално цела кариера. Ласте, вие од денес би требало, онака, најосновано би се рекло, пошто јас вас одамна ве немам, нели? А од денес вашата кариера. Вие значи некако пошто сега ја тоа го имам во вас гледано, јас го гледав, ама вие стварно вашите 5 минути дојдоа, ама тој бе писател, дај ми збор што да му кажам. Чукна час. Фала ти, чукна часот, Ласте, чукна часот. Абе, како чукна, зашто? Не, Ласте, јас вас ве посматрам. Нонстоп ве посматрам, буквално гледав дека го имате вие тоа во вас. Дење и ноќе мислев на вас. Искрено, девојка ми маце беше љубоморна, само на Ласте мислев. Јас постојано мислев како овој човек што подобро и што побрзо да го откриам. Пошто Ласте, јас знам дека вие го имате тоа во вас. И еве конечно, како што кажа мојата драга колешка, чукна часот, Ласте, време вие да го извлечете вашиот меч. Да го извлечам мечот, Драган, а? Сакаш да кажеш? Метафорички е тоа. А, погоди сега. Ликот има меч, па малку метафора или хипербола, нели, што кажуваат Така, овие да. шкрабала. Тоа плюс ќе ви го објасни некој писател, така? Кога сме кај писател, запознајте се. Ова е човекот кој што вие го чекате буквално цел живот. Жене сте? Како не? Ништо не е женави. Него го чекате цел живот.
Значи, нашиот многу талентиран, многу сакан, малци испотен и многу убав, како што може да видите драматург, Перица Драгов. Здраво, Ласте. Многу ми е драго. И мене ми е многу драго. Знаете, многу работи сум слушнал за вас. Перица, за мене не сте може да чуе. Добро. Значи, тоа не е ништо страшно, сега ќе се изнаслушаме, ќе се изнагледаме до дас. Седнете слободно, раскомотете се. Седнете си, да. Пере, седнете. Ласте, иначе, ние кога ќе решиме некој да го оставиме во представа, прво правиме алерготест. И така, па ни треба, значи ни бара, така да ќе ве молам да А да даеш од ракијата да се напие на малце, а? не, таа ми е поклон од Лазар Бараков, така да извинете. Само за специјални прилики ми е. Те молам тоа со Лиза за алерготестот ќе средиш. Добро, не е проблем. Ласте, се треба да се доживе. Се треба. Значи глумецот мора да биде отворен на нови доживувања нон-стоп. Глумецот учи цел живот. Како рекле старите? Да поживееме, па да видиме. Така сме рекли, да. Ќе се запишам убава мисла. Знаеш, Ласте, јас си носам едно тефтерче и си запишам на убави мисли. Чекај да се запишам. Како беше да поживееме, па да умреме. Па да видиме, бере. Па да видиме. Што да видиме? Па нови работи, нови доживувања, сваѓаш. Тоа значило нови работи и нови доживувања да сме виделе. Така, да. Знаеш, убави мисли кажува. Да. Перица овде напишал прекрасна писа, буквално како да е пишувана за вас. Лиза, Повеле, а ако може една копија од на Пере представата за Ласте? дадено. Што е дадено? Копија од представата на Пере на Воли. Ласте. Па кога му да, мислам, ти пратив нешто мейл, меморандум, гуглап нешто, ти пратив, пошто 300 работи има, веќе ништо не се сеќава. Не да. По кај знаеше дека треба да му дадеш? Што правам јас тука? Работи. Драган. Осте тоа. Ше. Ласт. Тоа земав мене, како ако така. Ама знаеш, не е искусен. Што? Не знае дека е викнат за главната улога. Знаеш, ти ако му кажеш директно, ќе изгори од среќа и ќе го изгубиме и него. Значи, треба малце пополека да го подготвиш од страна така фундаментално и да му кажеш и за да Еј, во друштво не се шепкај. На ваше кулери не се пие Ласте. Молам. Па кој пи? Ласте, Драган, кажи. пошто и предпоставувам сте ја прочитале веќе пиесата, така? Ако не, Што мислите вие, јас за која улога ве викнам? Наполеон, па гладната. Гледаш? Па многу нормално. Ти гледа, тој веќе ја диши улогата. Па многу нормално дека главната улога, Наполеон. Па многу нормално. И што ќе кажете за улогата? Па, што да кажем, улога како улога, што? Како? Абе, јас без да ми ласкам, пристојно логичај. Пристојно логично. Драган, каде го најде овој статист? Па гледај што збори. Не прочитаме, значи треба да направиме анализа на текст, треба да направиме анализа, ама само што дојде човек ни, веќе веќе песата тоа се тоа. Значи само што дојде една минута не може. Нема една минута, Драган. Што мислите че така што се нормално? Дали си ми нормален? Ти даде нормален. Па тоа може да не иде. Перица, седнувај! Само што дојде човекот остек, не ни знае зашто. Кажи му, пушти ме да. Пуштам, ајде. Ласте, Драган. Ова не е само пристојно логичко, ова е неверојатно логичко. Улогиште, големо улогиште. Ова се тие улоги кои што ја красат актерската биографија, сваќате? Значи вие откако ќе го одиграте ова и откако ќе си го вметнете во вашата биографија, значи и после тоа нели одите по кастинзи за други улоги и кога ќе прочитаат таму која представа сте играли, која улога сте играли и уште кога ќе прочитаат кој е бил режисер, сите други улоги главни има да ги добиете. Ова е таа од тие улоги што означуваат кариера на еден глумец. Јасно ви е? Па, јасно што има тука нејасно. Ласте, вие сте уметник. Ветник. Вие тоа треба да го чувствувате.
Значи, вие морате да го извадите тоа од вас. Ќе го извадиме, бе. Ај вака ќе пробаме, ова има помогнато на многу. Ласте, стегнете тупаници. И што ако стигне? Ти го знаеш ова името? Како не го знам. Ласте, вие сега сте како напната струна. Ласте, во вас буквално вибрира Наполеон, вие мора да изведете овој актерски подвиг. Јас буквално чувствувам дека го имате вие тоа. Драган, остай! Дома не стига, Перо, дай. Остай? Драган, со струни више немојте. Ере, седни. Ласте, ова што вие тука го демонстриравте сега беше ваш приватен проблем. Значи, јас сакам, откако ќе ми стапнете во театар, да заборавите на сите ваши приватни мисли и приватни проблеми. Вие од денеска не сте Ласте, вие сте Наполеон. Здрав, прав, император, освојувач. Паметот! Пере, јас веднаш ќе ја вметнам оваа представа во репертоарот. Веднаш ќе почнеме со анализа на текстот на тие проби, сакам и ти да ми дојдеш, пошто ти си ги имаш напишано, да ми помогнеш. И веднаш ќе почнеме со проби. Како веднаш? Така веднаш. Кога и да ти имаме проби рано сабајне. Доцна навечер. Ако не работи театрот, пред театар ќе имаме проби. Ако е сцената зафатена, тука кај мене во канцеларија ќе имаме проби. Не е проблем затоа што Ласте ние сме се уште млади, ние се уште го можеме тоа, се сваѓаш? Вие сте млади, Ја будала со Ласте му собреќам, а тој Наполеон. Наполеон! Значи вие сте Наполеон, здрав, прав, маш! Па Марија Луиза ја имате до вас. Европа е под вас, Марија Луиза е на вас и над вас, се. Наполеон, среќни сте, а? Наполеон, што ќе кажи? Драган, добро, во Наполеон вие единствено мене ме гледате? Единствено вас. Мижам, до телото е на Наполеон, но ликот е ваш. Вие замаглено да не гледате, Драган. Не ли гледаш дека само бега од одговорноста на улогата? Значи глупости, скромноста не е мана. Запишано. Фала. Добро, Драган. И ова ќе си запишам. Скромноста е мана. Не е мана. Пере, Не е мана. Не е мана, Пере. Не е мана. Не е мана. А Драган, зошто не е мана? Затоа што е убаво да си скромен, а не да се фалиш многу, да се чатеш. Убаво било да си скромен, затоа со не. Така, Пере, да. Тере, доста шкрабаш по тоа театерот, твоја песата, твој ликот, ти објасни му маце убаво. Да. Ласте, јас ќе ви помогнам сега. Ќе ви раскажам како се роди оваа драма. Си беше едно чудно првенче. Си пишував во темна просторија со Много интересно, Пере. Драган, да ви кажам, само јас нема да успеам. Како глупости, нема да успеам, Драган. Дори многу ќе успее. Нема да одиграм. Ќе ја одиграт кај Драган Тарабунов и Трупец одиграл. И успел. Баш ти благодарам. Со среќа. Драган, пријателче, не настојувате, па јас сум стар, сум закршнал, ќе си најдете друг вие. Ја се најдобри посакувам да представам. А тоа сега што го кажате, тоа јас пробувам да ви го објаснам. Таа ваша закржлавеност треба да се искористи, треба да се размрда, треба да се насмери према ликот, сваќате? Драган, ќе разбрдаме ние во друга прилика. Сега, не би. Друга прилика нема да има, Ласте. Нема да има. Драган, зашто да се закануваме сега? Затоа што јас вас не ви верувам. Низбор! Уште помалку на оваа ваша лицемерност. Па јас те сум во театарот вчера, бе, море! Драган, ајде, седни си. Немој да се нервираш. Ти седни, знаеш колку е опасен кој ќе се налути. Седни, јас ќе му помогнам. Ласте, да не сакате да ви дадеме некоја друга улога полесна, некоја што ќе ви легне повеќе, а? Што збориш ти? Ти реков улога како улога, што е се улогите? Драган, пак истото.
Пак ми вика луга како А тоа вели ќе дека ќе умреш Ама пред што 5 ќе минути умреш? нема поема што зборува Ама човекот. нека умре подобро, не прати ја песна. Дете, ама ќе беше да значи. Не, уште го немам обработено Како што тоа треба не да. може работа? Па така. тоа не се обработува. Враги не се објаснува, ќе му објаснам јас. Нема да го објасниш, брат. Ја, напред ти никаква надежда не му направи, тоа ти кажа. Статиста Баш тоа нема. Тоа Тоа е е од стати се почнува, Брат, завршуваш. Пирица, цел ден ли ќе да седнува? Басте, драги, деца не сме веќе, така? далеко од деца. Тоа значи дека нема потреба да се лажеме, така? Гледам дека некои други работи ви се мотаат низ главата, ајде веќе доста со лаги и превртливост. Кажете во што е работата. Драган, видете. Работата е во тоа што јас од работа ми е преку глава, Драган. Па јас сум презафат. Како е презафатен? Бере, ај оди види дали си сушил чадорот. Вамо ако си сушил, те молам затвори го, пошто гледаш какви нестреки ми носи. Ама скршен беше, не знам дали ќе може. Дај му го на Никола, тој ќе ти го. А каде ми тоа? А во подрум каде може А да тој види? стално Или во во подрум. плакар види еве. Плакар? Да. Види прво во подрум, го со таму. А првен во плакар ќе бидам јас. Остеп. Дојде. Кажи, брат. Не сакав да зборувам пред авторот, ама јас вас 5 години не сум ангажиран. И сега кога ви нудаме на ваква улога, со расширени раце ви ја нудам, кога конечно ви нудам шанса да станете човек, артист, творец, глумец, и мене ми викате дека немате време. Па не ми се верува. Драган, па, размислете сами, Драган. Па јас веќе работам со 3 драмски групи. Па една во банката, една во средно медицинско, една на стоматолошки факултет. Па како јас да работам со вас во слободно време кога јас немам слободно време? Добро, од сето ова што го слушнав, јас сватив дека вие сте запатен само на одредено време. Тие ваши банки работат до 3 до 4. Па добро кажаме, меѓутоа јас помагам во растото, Драган. На банката, Каква банка на уметност, Драган? во банка уме. Во банката? Драган, па не сака да се затвори да се стопати Ти кажав на Никола. Па не е ни во подред, ни во плакар. не Како кажа. може колку инвентар е тука? Пере, да не гадиш ти во банката да играме оваа пиеса, а? Каква банка? Имам група во банката, играме тамо. Во банка? Во Во банка? банка? Тоа е алтернативен театар. Ма како алтернативен театар, Драган? Добро, што Ама се- како добро ти знаеш, Ама- јас сум ја пишувал тука да се игра. Па не? добро, ќе си игри Ама ти тука, тоа ама се ќе се люди може да си... ја продаде на во банка да А се како игра. ја продава во Па банка, како? човече? Да, Драган, Значи, ми ја алтернативен, не ќе враќам. Тоа е алтернативен Не театар. може Се игра во банки, се игра по автобуси, сега да си игра. Автобуси, да ти да си играш во автобуси. Мојата ќе се игра тука, Драган. Јас сум ја донал. Ама доста ти веќе со тие твои хистерии, човек. Па ти си повеќе познат по ниво отколку по овие твои представи. Седни и остави ме да работам. Добро? Јас ќе ви го направам распоредот за да не смета на таа ваша бурна дејност. Што имате предвид, Драган? Еве ова следно, пошто јас не знам дека не сме колеги, не знам дека вие сте били режисер, и сега јас на колегијална база, аз ќе морам да ве сватам, така? И каде ми е, а? Еве. Правиме распоред. Улазте. Зафатен. Слободен. Драган, пиши во недела во 9 на база. Мора. Ласте, јас не ти го средувам животот, тебе. Тука правам за пробег правам распоред. Да. Значи банка. Која банка? Евростандард. Сте стечаец. Низам. Евростандард пак отвор. Што знам, не? Оваа бе, Драган, комерцијално. Аха. Да. Лиза, до колку работи комерцијално? Зависи која филијала. Која филијала? 3. До
4 работи. До 4. Ето, значи вие од 4 понатака сте слободен. Па, да, Драган, ама тоа не е се. Па јас сум ангажиран и на радио, Драган. Па имитирам животни, Драган. Какви сега живот? Па секакви животни, Драган. Па, еве, емисијата Децата и следници. Сте ја слушале вие? Не. Пере, ти си ја слушал? Не, немам ни радио, јас не сум ја слушал. Баш ми е жал. Па јас работам на неа 6 години веќе, Драган. И сум постигнал голем успех. Па еве, меѓу другото сега ми понудија и нова улога. Па треба бенгалски тигар да имитирам, Драган. Драган, значи стварно беше доста. Значи ние урудиме Наполеон да глуми, Наполеон, вие кој бенгалско тигре? Бенгалско Добро, тигре тој ќе го игра и тоа и тоа. Тоа е трансформација, свеќаш. Секој глумец мора да има трансформација. Ама што ти сметате да којте глуми? Тигар не ми треба таква трансформација. Па оно тигар ќе да... Ало, Не, тоа. Ало, што? Заполца. Добро, ајде, дојдам. Еве, седерете вие тука, викате по мене, а јас за пола сат треба да рикам онде. Па, одојде. па оди да рикаш и да одиш. Ласте, Да оди, бе, што? никаде ти нема да. Не сум јас готов со сутана. И да не сум го слушнал телефонот да задзвони уште еднаш. Ставете го на silent. Сајлен, Да. Лиза, дај страго ако сакаш. Ласте. Српски клуч. Седете доле. Седи доле. Ти што химна чекаш? Седи ти! Кој би рекол дека вие сте направиле една таква кариера? Па, тоа не е ни се, драга. Па, ја предава. И јас се чудам од ФДУ што ми доаѓаат такви, ево овој предава. Какво фуду, на гериатрија предавам. Што предавате на гериатрија? Па, етика на Станиславски, драга. Станиславски на гериатрија го предавате. Па, да, бе, Драган, па, милите и драги луѓе, Драган. Па, тие премногу сакаат уметност. Знаете, таквиот однос ги подмладува, Драган. Станиславски ги помладува. Ги подмладува, гледаш там врсте на клубите шак играат спортуваат, така. Драган, ако треба да им откажам, па, срцето ќе ми откаже и така ми е слабо. А би му откажале заради мене и заради Наполеон? Не бе, Перица, кога некој ќе скине конци, дава ручек за сите, па и ја јадам. Драган, не бива, Драган. Добро, мене цитова вие тука што го кажавте, едно нешто не ми е јасно. Како вие стигнувате на сите тие места? Или почнувате таму во банка, па од банка на Забар, па од Забар на тој факултетот за гинекологија, од таму на погреб, како? Натркава, Драган. Со жигули сте? Не сум со жигули, со тротинет, овие обични. Ти ги фрлаш во контењер? Како, не, обичните бе тие на туркање што се, не сум ја помода. Ајде, доста беше прави. Значи какви се овие понижувања? Дај брате ми ја песната и да се. Мене како добро, Драган. Уште едно нешто да му Ама кажам и какви ти ја сега враќам. ти нечиња? Дај брате ми ја песната. Еве ти ја уште ова сам. Уште корона, Драган, од приеска, уште ова, уште ова. Преска не ти Дај, кажав брате. уште ова. Е, па Уште добре, ова. Кој, уште кој? Жими Дубравка. Уште ова што сакам да му го кажам ќе ти кажам, тоест не тебе, него ќе му кажам и ти ја враќам. Седни. Уште ова. Уште Уште ова. ова и после ќе ми ја вратиш ако не би. Да. Ако скрие на камера да ми стават некој. Басте! Драган. Добро. Во целава оваа ваша блескава состојба, не ви текнало дека треба да се излезе од малце од тој ќорсокот? Кој ќосок? Па ете еднаш, не ли ви паднало на памет? Еднаш да посакате, да одиграте некоја голема, некоја длабока, некоја тешка, некоја значајна улога. Зашто би посакал тоа? Затоа што, ласте, оваа ваша кариера се темели на една беззначајна основа. Ласте, некогаш ќе дојде денот X и ќе праша луѓето оној Ласте Крстевски што има одиграно и што ќе биде одговорот? Пекинезен! Глупост, никој нема да праша. Немојте да сте толку сигурен, Ласте. Плюс, сите ќе знаат дека вие оваа улога сте ја изгубили, не ви била доделена.
Затоа што ласте секој нормален знае дека вакви тулуги не се одбиваат. Само се губат, пошто сте биле лош на аудиција. И после тоа нормално, сите ќе знаат дека вие веќе само си ја спасувате кариерата, ништо друго. Јас веќе на сите им кажам. Размислете, ласте. Добро, Драган, да поразговараме како уметник с уметник. Ајде. Се речеме, ја прифатам улога. Така. Тоа значи скратување на мојата обемна дејност, Драган. Па тоа ќе значи и реперкусии за мене и за моето семејство. Добро, што е со тоа ваше семејство? Па што е, сопруга, ќерка, незиното мажуле, нивната ќерка, па сите барања, сите потреби, па А што, тие ви се готовани на вас? тие се специјалисти за фрижидери, Пере. Јас имам дома еден расипан фрижидер, да ги викнеме да го поправат, а тие старите тако. Верица, не такви специјалисти. Тие зимаат полни фрижидери и ги празнат. Драган, не бива, не ја бива. Добро? Ете, ќерка ви, ќе ја вработиме тука како литературен секретар. А мажулето? Него ќе го вработиме, ќе му помага на Никола, ќе му го држи алото. Ете, ласте има Драган, внуката, јас ја зимав од градинка. И И ми закажувате пробам, и кој ќе оди? Пер. Како пере? Зашто пере? Така пере, па како Не може пере како? зошто да не може пере? Ќе отидев јас да ја земам, но без мене проба не може да има, така? Драган, сопруга, таа се плаши навечер само да остане. Млади век излезат негде, таа само останува. Да одам јас ке супругата тогаш. Сама. Како пере, не може. Нема пере да Лиза ќе оди. Во вторник и петок можам само. Лиза може вторник и петок. А среда? Среда ќе отиде или Дубравка. Дубравка може во среда. Или девојка ми ќе отиде, ќе наредим. Па добро, Друго има? Не, кој знае што, Драган, ама треба да се подразмисли пак сега. А како размислите вие? Ако е тоа, баш ми беше драго, Пере, седни. Пере, дај му го текстот. Дај му го текстот, утре да го научите текстот, анализа на текст, анализа на лик, утре во 9. Ајде. Во 9 са бајле? Да. Пријатно. Лиза, со здравје. Пријатно, Крстевски. Гледаш дека си напишал големо дело? 300 чуда морав да направам само за да се постави оваа твоја пиеса. Драган, имаш некое марамче да ми дадеш? Немам. Ќе плачеш ли сега? Што е? Нема да плачам. Да си ги избришам плуканиците по лицето. Плукавој додека зборува, па стар човек. Драган, твоите плуканици. За да можев да замислам дека ќе пропадам оваква бездна. Дека овој најголем историски лик ќе му се додели да го глуми некое вакво ласте. Статишче. Па уште ќе не уценува, ајде, па джанокот, чурата, женичката, мажулето, го едру. Ние се мачиме тука, работиме. Ти знаеш ли колку сум го пишувал јас ова дело? И доаѓа некој вакво ластенце и гледај што прави. А? Ама важно го средивме, така? Ќе игра. Ќе се игра твојата представа. Ти кажав, дали ти кажав дека Видиме како ќе се игра. Ќе се игра. И добро бе, чуче, како може да си толку емотивен? Па ти знаеш дека имаш поголем распон на емоции од сите глумци што ми се тука. Па може јас треба да го глумам Наполеон, а? Па ти ако глумиш, ќе преглумиш. Ќе биде полошо од бистра вода дори. Добро беше бистра вода. Беше во прва епизода. А ти ја режираш. Не, ја глумам. Значи, биди малку смирен, биди малку сталожен. Сваќаш, немој. Мислиш дека овој првиот што ми дошол ваков? Не е ни прв ни последен, сум средувал многу поголеми од него. Мене Пере не можат вакви еластиња да ме извадат од рамнотежа. Мене Пере не можеш да ми ја расишеш кожата со ништо, веќе ми ја трпнала. Ова е депласирано за мене. Битова работа. Битола? Битова. Битова. И добро, се знаеме скоро цел живот. Дај бе, малку земи нешто од мене. Малку. Епа, ракијата може да ја земам од Бараков, а?
Добро ќе се најде. Може да ја пиеме тука, ако сакаш, не можам да ти ја дадам поклони, како да ти ја Сега ти дадам. ми рече земи нешто од мене, а за тоа ракија. Не на тој начин. Карактерно. Биди малку ладен. Гладен или ладен? Ладен. Ако си гладен, има добар бурек од наму, после оди и купи си. Да, ќе одам, да. А ладен не сум, па ми се расипа фрижидерот, не ми лади веќе. Пере, карактерно ладен, значи смирен, сталожен, пресметлив, сваќаш, да не дозволуваш никакви карактери, ни ситуации да те вадат од колосек. Не дозволувај ситуацијата да контролира со тебе. Пере, ти треба да контролираш со ситуацијата. Биди малку таков, не можеш само да кракаш со чуци. Како женче некој си. Значи, биди малку таков мирен, ладен и ќе го видиш истото тоа небо ја што го гледам. Со истите тие џести или со некој други. Абе, Драган, ти стварно веруваш во ова? Ај седни малку да се напиеме од Не ми се пие, Драган. бара ковача. Не, ќе си одам, ја знаеш, ме чекаат дома жената и децата, ќе си одам. Ајде, Драган, фала ти многу, знаеш, кога ќе ви кажам на Дубравка, знаеш кога ќе си седат, тоа цел време ми вика, оди кај Драган, вика, си ја знае тој работата. Знае девојчето, слушај, кога ќе играме, кажи нека дојдат и со децата и баба ти земја, ќе ги ставиме, ќе им резервирам во прв ред. Тоа многу нормално што ти. Ќе им кажам, Да. ајде, и ти поздрави ја девојка ти. Фала. Пусти ги дома мене ќе се да. Пере. Поздрави се со девојчето да поминеш како поред турски гробиште и ти. За, јас ќе си одам, Драган ми рече да се поздравиме. Ајде, пријатно, ќе се видиме. Оф, ајде молам да ја облечи се за пробак, имаме ова со овие. Драга, не слушам што зборуваш кога кадата тече. Ај го најде. Викни ги овие тројца во параби ако се дојдени. Драган, ми кажа салата е зафатена, имало нешто хип-хоп, йога, не знам. А има и некои документи за подпишување. Добро, документите после проба. Како може во последен момент да ми зелат салати, дали се нормални? Па се случува, знаеш. Тука викни ги, тука ќе имаме. И така е сценографијата слична, кажем тука ќе имаме проба. Ајде. Јордачо? Да. Окей, знам. Техника! Значи јас кога зборувам, смали музика. Слушаш? Слушаш, како слушаш? Зошто ти рака да го каки? Зашто сакаш да направиш? Јордачо, зафатена салата, знам дека нема ништо на столот, пошто не е реквизита. Дај одблуми го малку пореално, извини, нема. Да ти ставам нешто сега? Не, нема потреба. Можеш? Може. Ајде. Извини, ама тоа ми ја патија од. Драга, не слушам што зборуваш кога го казал, тече вода. Идиотски наслов, предолг, нема да си играм. Идиот по сенка. Глупав, нема да ја играм. Што е ово?
Храна пие, здраво, здраво. Здраво, Ненад, како си? Добре, супер. Зошто ми чепкаш во моето биро? Па те немаше толкова време, морав со нешто да се забавувам. Аха, ти дома така чепкаш во твоето биро? Да, и на бироче... Мислам, си имам и јас биро, да. Огласно! Така дома да правиш, Ненад, важи? Ненад, како си? Одлично. Одлично, како патуваше? Па не патував, еве веќе тука половина час чекам. Аха, многу ми е мило. Сакаш какао? Какао? Да, какао. А кафе немате? Па нема кафе, дека јас знаеш сум вегетаријанец и јас не пијам кафе, дека кафето се прави од свињи. Од свини? Да, од свињи. Хаде во слушнато. На Facebook против. На Facebook? Да. Добро, ајде, може Вике! Да, господин Том. Две какао. Со агаве или без? Со агаве. Важи? Со агаве, да. Вики ме бараше некој? Не, само господинот. Ако ме бара никој за никого не сум тука, важи. Важи. Чао, Вики. Чао. Ненад, Да? си напишал прекрасна пиеса. Навистина? Да, навистина. Ретко дело. Јас кога ја читам пиеса, викам, леле, што читам, човек. Навистина? Вау! Да, многу ми се допаѓа. Јас разговарав со твојот секретар и тој вели дека се што сакаш да биде концептски поставено, да биде автентично со ремарките на авторот. Да, со токму тие зборови му кажам, да. Да, еве како ова на пример. Патрик, 43 годишен маж, излегува од бањата во собата гол. Да, таква е марката. Знам дека е таква ремарката, но знаеш, јас мислев дека тоа е поради атмосферата на сцената, јас не мислев дека тој треба буквално да се мислам соблечен. Да, тој треба буквално да... Ненад, ние тоа не можеме да го сториме. Мола? Не можеме да го сториме. Зошто не може да го сториме? Па, бидејќи ќе не напикаат во затвор заради навреда на публиката. Заради навреда на публиката? Да. Зошто би се навредила публиката заради еден гол маж? Ајде, не значи не сме те. Поѓаво ли како знаеш дека е веќе време малку да се пушти свеж воздух во театарот. Па и ти самиот знаеш. Еве, види на пример денес ако Стефановски и Чехов. Што е смешно? Ако денес Стефановски и Чехов би изнеле сцени од секојдневниот живот, знаеш ли што би направила публиката? Таа би станала од своите места. Не би си отишла дома. Ненад, ти не си ниту Стефановски, ниту Чехов. Значи ти си еден обичен Ненад Црников. Види, знам дека ти прочита дека тој излегува гол на сцената, ама тој стои само еден момент. Јас сакам публикава кога ќе седне на овие столчиња тука да се почувствува како дома на овие удобни, убави столчиња. И тој стои само еден момент и повеќе не го гледаме. Ме слушаш ли воопшто? Добро, гледам, не те интересира. Јас ќе свалам. Брате се Ненад, не жа, брате. Сакам да сватиш Хари. Ова е за мене важно. Ова не е некој си напукан гол маж, гол до појас. Абе сакам да го представам мажот таков каков што е, како мене, како тебе. Како тебе. Повторувам, тоа треба да изгледа разбирливо и смешно, разбираш? Дај ми 30 малку. Ти сметаш дека голиот Црбалју. Ај што е? Значи, во еден момент си со газобол, а во втор момент си онака супер, знаеш. Аха. Значи што тоа уште те боли. А што не? Па полека уште има и го тоа во тебе, па полека ти поминува. Сега. А не ти одма се испучува. Ајде. Од тоа кога ќе будиш во глава. Седни. Сакам да сватиш дека ова е за мене важно. Тоа не е некој си напукан гол маж, гол до појас. Сакам да го представам мажот таков како што е, како мене, како тебе. Повторувам, тоа треба да биде разбирливо и смешно. Добро, не претерувај. Ајде. Ненад, ти сметаш дека голиот маж е смешен? Да, јас смешен, јас сметам да. Но ти во пиесата не наведуваш дека тој треба да изгледа смешно. Па толку и во тоа е работата, Хари. Мене не ми треба Аполон на сцената, да му го ставиме тоа на филмот, а?
Тој е трагичен во својата голотија. Ти сметаш дека голиот маж е трагичен? Види, морам да ти признам, така мисли жена ми. Леле, ти си женет, ама, значи сите се женети. Таа смета дека голиот маж е трагичен, Аха. особено одзади. Кога таа ми го малку. особено одзади. Кога таа ми го рече тоа мене, јас решив да проверам и да видам и видов. И откри дека изгледаш трагично. Па не баш трагично. Види, туку- Ненад, жена ти треба да се консултира со психијатар. Вики! Јас какаате, ќе носам извинете. Ништо не видовте! Ништо не видовте! Повторите ако мене, ништо не видов! Ништо не видовте! Чекај, стој. Не е уверливо. Ај, пробај стварно да го бациш. Не мене. Него. Сега? Немаме време сега. Од следна проба, ама стварно, пошто не го бацуваш и после се бришеш. Сегаш, ајде. Од Вики ништо не види. Ништо не видовте! Ништо не видовте! Видовте. Види, Ненад, значи не зборував за жена, ти немој да се нервираш тука, знаеш. Зборував за сите жени. Сите жени треба да одат на психијатар. Знаеш, Тоа е научно докажано. да? Ненад, јас последен пат, кога си го видов својот задник во огледало, па и не мислев дека е толку трагичен, знаеш. Мојата жената смета дека е просто убав. Господин Газенце ме вика, но тоа си е наша работа. Жена? Да. Како се вика твојот жена? Драгана. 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 Драгана? Драгана. Драган! Да. Убаво име, убаво. Нена, ти сметаш дека мажот изгледа толку трагично од позади. Зошто ние да не застанеме само на тој мизансцена? Не може. Јас се напишав гол да игра само за оваа сцена. Да направиме еден компромис. Вики! Така сме пало така нешто. Одлични беа, Вики, дојди да му седиш. Пази, Седи си, Вики. Ова е господинот Ненад Црник Јумурџиев. се запознавме, да. Да. Таа играла во една од твоите пиеси уште на факултетот. Навистина? Каде игравте? Каде тоа? Господине Ќумурџиев, многу бев лош. Во моја представа сте биле лоша. Каде сте биле на ФНУ? Не, ужасно бев, господине, не можам, не. Добро, барем кажете ми која пиеса игравте? Вака, господине Ќумурџиев, вие, не, јас, ќе паднете... Добро, барем кажете ми. Добре, Ненад! Добре, Ненад, борете, не го напнувај девојчето. Вики, дали ти си ја прочитала последната пиеса на господинот Ќумурџиев? Да, јас вие кажам, не. Јас... Ти ја Не, прочита да, сама не, и не, јас да. сам ја прочитав. Да, Така вие да. кажам, Значи, да. Вики, се потсеќаш дека во првата сцена мажот излегува гол на сцената. Гледаш таа по црвене. Гледаш. Јас не поцрвенам. Да, значи ти по црвене, Вики, значи ти по црвене. Мажот излегува гол на сцената. Што е смешно? Гледаш што се случува со девојчето? Ние се нешто тука топло и за тоа може би... Вики, дали ти би ги дала твоите пари за да гледаш гол мач на сцената? Тоа е непристојно прашање. Зошто непристојно, Вики? Непристојно и толку. Па ти си една паметна, убава девојка. Зошто би било тоа непристојно прашање? Непристојно, непристојно. Во неа се одигрував на трешната борба. Таа тоа сака да го види, но никогаш нема да го признае. А од каде пак сега тоа? Вики, дали жените ги возбудуваат голиот маж? Господин Павлов! Вики, дали ги возбудува? Значи, да или не? Таа за тоа не е компетентна. Таа никогаш не е видела гол маж. Господин Павлов! Значи си видела? А за нам пиеса на темата дека јас ги ми одговарам на такво прашање. Види, Вики, јас ја дадов пиесата на мојата баба и таа рече, викни ме кога ќе биде премиерата, ќе дојдам во првиот ред. Па само баба ти може да ја прочита твојата пиеса. Вики, ти викај дека си баба. Вики е баба. Вики е баба. Ало, се преклопувате, ништо не се разбира. Вики е баба, Вики е баба. Не сум баба. Ви се молам, немојте да плачете. Добро, Вики, сакав само поента да докажем чао-чао. Многу не ти сум. Гледаш, Мари, на жените им досадило респектабилноста на метката од мажа. А ти што мислиш? Не можам да гледам жени кои плачат.
Што мислиш, дали таа сакаше да одговори, да или не? Тоа не е честно. Таа и самата кажа. Ненад, си напишал прекрасна пиеса срце. Баш така. Прекрасна пиеса, одлична, си исклучав на тој момент. Токму тој момент ти го придава целото тоа значење на таа пиеса. Хај, луѓето одат на италијански филмови, на француски филмови одат само за да видат голмаш тома порно пушта. Па најпосле нека го видат тоа тука и во театар. Ненад, ти гледаш порно? Не, јас се реков луѓето. Каков жанр гледаш, Ненад? Слушај, дали ти си размислил за некој артист кој што би можеле да го земеме за оваа улога? Сега не знам. Давид игра? Не, Давид нема ти. Некој друг, некој непознат артист, знаеш. Па зашто не познат некој? Ама Но- па не знам како изгледаат голи сега. Види, јас се плашам. Се плашам дека и тој непознат артист да ја прифати оваа улога, никогаш ниту мене, ниту тебе нема да не оправда. Зошто? Тоа е така, бидејќи, замисли си, него да му дадат една голема улога. Тој да игра во Шекспир, во Хамлет, Кралот Лир да игра. Таа подолг наслов што од мојата има. Ненад, значи Шекспир е писателот, Хамлет е пиесата, а Кралот Лир е лик во пиесата. Че. Што е? Се полюби. А. Кај има завршено ти? Во Нови Сад. Во Нови Сад, кога го игравте Хамлет. Кралот Лир беше лик во Хамлет? Ева, Па ја немам прочитано, ние задруга гледавме го. Ни викаат, Роки десетката ќе го снимите, Кики го Луковичко. кој ти правеше тебе кастинг во театарот? Не, јас не ти правам. Добро, слушај, Кралот Лир не е лик во Хамлет. Кажи лик од Хамлет. Не знам! Ја немам прочитано. Хорацио. Со К или со Х? Со Г. Со Г. Замисли си, Ненад. Него го примаат во една голема пиеса. Шекспир, Хамлет, Горацио да го игра. Да, па сега уште подолг наслов има. Не значи, Ненад, значи Шекспир е писателот, Хамлет е пиесата, а Горацио е лик во Хамлет. Разбирам, добро. Но знаеш ли на тој наш артист што ќе му стои тука позади во главата? Таа трагична и смешна фигура со четка за забите во раците што вика: Драган, не слушам што зборуваш кога се бањаме заедно. Не, Драган, не слушам што зборуваш кога во кадата тече вода. Драган, не слушам што зборуваш кога во кадата тече вода. Драга, ајма на крај. Драган, не слушам што зборуваш. Но јас ај не ги поврзувам. Драган, не слушам што зборуваш кога во кадата тече вода. Ајде, може. Шамар. Секој програм ми го заборува Шамар. Добро, не ти ме мерек да го мавнеш. Како можеш тоа да го зборуваш? Ајде, Шамар. Драган, не слушам што зборуваш кога во кадата тече вода. Слушай, мамо Хари, зарам јас не сум го заслужил. Си го заслужил, Ненад. Заслужил. Зарам јас не сум го заслужил правото да го кажам она што го мислам на таа сцена таму. Па публиката мене ме познава како сериозен драматург. Најсериозно. И ако јас сметам дека ова е чекор напред во мојот развиток и не само во целата драматургија, но јас нема да ти дозволам ти да украдеш мојата идеја само затоа што си еден лицемер, ѓубре и хомосексуалец. Што? Јас хомосексуалец! Да. Јас! Вики! Да, господин Павлов. Вики, дали јас сум хомосексуалец? Не сте хомосексуалец. Не сум хомосексуалец, Греда. Не. Фала ти, Вики. Дали има некој таму од артистите? Да, чека. Повикајте некој од нив. Важи. Какви артисти? Па ќе почнуваме со работа. Господин Натко Пичевски. Пически? Каков е овој Пически? Така не. Господин Пичевски! Каде се вие? Леле, извинете, Вики сум задревал од возбуда. Ете го, господин Павлов, но не го. Вие сте господинот Павлов? Не!
Епа, вие сте господинот Павлов. Ние сме господинот Павлов, здраво. Вие сте Пичевски? Да, Натко Пичевски. Натко Пичевски, од каде тоа мислам специфично име Натко? Па семејна традиција. Баба ми се викала Натка, а јас машко сум се родили А вие машко сте се родиле, па не ме примети по брадичето, знаете. на вистина. Се шегувам, господине Пичевски. Повелете, седнете си, ова е господинот Ненад Црни Ќемурџиев. Да. Добар ден, господине. Ќемурџиев? Господине Пичевски, може ли вие нешто повеќе да ни кажете за нашата бога? Може сама да ви кажам? Може стана да кажете. Ако ви е, господине Пичевски, ви благодарам. Поза. Каква поза? Поза ќе легнете и ќе си ја кренете ногата. Легнете. Да, легнете и ногата вака. Одлично, зборувајте. Видете, господине Павлов, јас не знаев дека ќе дојдете лично, па за да ви... Видете, може ли да ви дадам слики? Донесов слики за да ви оставам. А каде ви се сликите? Во задниот джеб сега ќе ви ги дадам. Не, нема потреба. Вики е... Да, господин Павлов. Вики во задниот джеб сликите ја ги изведеш. Јас не можам. Ајде, Вики, ајде. Знаете, јас не можам со мажи како вас. Ајде, Вики, ајде. Вие можете. Ама јас сум тука газда, Вики, значи ќе таму ќе... Ајде. Мижете така полесно. Полека. Во левиот джеб се вики. Во левиот си. Подлабоко. Така. Не се таму. Не се, леле, извинете, во десниот би. Во десниот, Вики. Да. Не се не таму. Не, леле, извинете, напред били. Напред се, Вики. Извинете. Тука били. Чао, Вики. Повелете, господине Павлов. Благодариме, господине Пичевски. Кучешка поза ќе правите сега. Каква е таа кучешка поза? Дали вие сте имале сексуални односи, господине Пичевски? Јас 3 пати сум се женал. Па тога знаете каква е таа кучешка поза. Таква поза? Да. Добро, за каква улога се работи? Многу добра, главна. Дојдете понавапената. Мислам, дојдете. Како може главно, овој само како столче може да игра? Подоле кичмата. Ете така, така е поубаво. Видете, вие... Да ви објаснам вака. Не знам каква улога се работи оваа, но до сега јас имам искуство како доктор, може да видите на едната слика, јас сум бил доктор. Сум бил Дедо Мраз и тоа оваа година делевме пакетчиња тука во автокоманда. Погласно, Драчеслав! Сум делел пакетчиња оваа година тука во автокоманда, бев Дедо Мраз. Истино ми игрamo и геј режисер. Се извинувам, мислам Извини, хаги, хомосексуален. Што си играле? хомосексуалец режисер. Хомосексуален. Малолетна. Кој ви беше инспирација? ХБ. Кој ви беше инспирација? Господине Пичевски Натко. Тука сте робијаш, не ми е јасно, значи гледам нешто келав сте. Не, извинете, таа перика не треба... Таа слика не треба да знам, тоа сум јас без мојата перика. Вие носите перика, леле. Ако сакате ќе извадам, ако треба за... Не, нема потреба. Ненад, објасни му го твоето специфично барање на господинот Пичевски, а вие, господине Пичевски, поза, змија. Како да, змија поза па се. Змија. Како... Слично нешто, да. Специфично. Ама вие се подигрувате со мене, господине! Мислам, што е ова, кучешка поза, па змија, па... Мислам, не разбирам. Таман работа, господине Пичевски, ова е одлична представа. Сакате ли да ви ја раскажам во Па ми кратица? било мило затоа што ништо не разбирам. И мене би ми било мило, што вас би ви било мило, господине Пичевски. И мене ми е мило што вас ви е мило дека ме милуваме. Во, Фала. јасете. Фала ви, господине Пичевски. Тој господине Пичевски е еден маш. Маш кој што си ги четка забите. Ога знам. Маш кој што си ги четка забите. Добро. Вие си ги четкате забите, господине Пичевски? Па на 3 дена барем еднаш, да. Како е тоа? Како мислите? Како е демонстрација? Епа, Одлично. Одлично, господине Пичевски. Одлично. Чекај, стој. Драчеслав,
Со левата рака си криеш лице, нема да те гледа ништо публиката, пробај со тесно. Ајде, накако поприродно. Одлично, господин Пичевски. Одлично. Одлично. Върни. Еден чекор по-близко сте до улогата, да. Господине Пичевски, тоа е маж кој што си ги мие забите. А жената лежи в постела. Таа пие кафе и чита вестници. Извинете. Не ве разбрав. Јас треба да бидам мажот или жената? Што мислите вие, господине Пичевски? Мажот? Браво, господине Пичевски! Еден аплауз, Ненад, еден аплауз. Еден. Браво, Ненад. Може да се докаже. Да, извинете. Значи, жената лежи в постел, пие кафе, чита вестници, а мажот е во бањата. Тече вода, таа него ништо не го слуша. И ние тебе ништо не те слушаме. Што Одлично, се смееш? човек. Што се смееш? Сакам да кажам дека Што се смеете, господине Пичевски? Тој се смее. Има нешто Нешто е смешно? смешно. Јас искам. Па добро, ништо не. извинете се, Господи. Не ми е смешно, сакам да ви кажам дека ве разбирам. Не знам како ви текнало на вас тоа, ама толку ви текна мене, некому текна. Господине Курмурджиев, навистина браво. Секој ќе ве разбере за тоа. Значи нема кој нема да ве разбере. Тоа се случува на секој маж. Мислам, зависи колку пати се бања, ама видете. Јас на моите жени секогаш им велев. Секогаш сум им велел и они никогаш не ме разбирале. Дека ништо не се слуша во карата кога тече вода. Сега, добро, ако размислам поубаво, не им велев толку нежно, им велев, како им велев, по ќе молите Господа да се ме, ништо не се слуша кога му кара да тече таа проклета! Господине Пичевски, нема потреба од нервни сломови, мислам, знаете. Се извинувам, господине Курмурджиев, се возбудив. А ситуацијата ви е јасна. Да, јас ќе бидам позади сцената, ќе ги мијам забите, ќе ги кажам тие зборови. Сега не разбирам зашто треба да бидам гол. Не, уствари разбирам. Тоа е затоа што Сушност, не уствари. Сушност разбирам, тоа е затоа што ликот си ги мие забите гол и јас за да се соживеам повеќе со ликот и јас ќе ги мијам забите гол. Да, и јас ќе го направам тоа, немам проблем. А, господине Пичевски, значи вие не сте гол позади, туку сте на сцената гол. Дозволи, јас ќе му објаснам, Хари. Видете, господине Пичевски, јас немам во предвид ништо сексуално. Видете, тој момент е таму ставен на пиесата само за да се вчудо не види публиката до тој степен што таа праведно би го добрила тоа. Тоа е како монологот на Димитрија во Диво месо. Господин Пичевски никогаш не слушнал за Диво месо. Ме сваќате? Видете, ве сваќам, ама јас ќе мора да ви се извинам. Ве разбираме, господине Пичевски, тотално ве разбирам. Ама не, господине Павлов, не е поради тоа што треба да сум гол на сцена, немам проблем со тоа, не е ни поради кучешката поза за тоа. Не. Јас имам еден проблем. Како? Јас имам грбка на грбот. Ви имате грбка на грбот, а каде на друго место може да имате грбка? Тоа е трик прашање. Не е трик прашање, господине Пичевски. Видете, кажете ми, тој треба да изгледа многу смешен или како, затоа што јас не сум кој знае како, ама не изгледам ни премногу смешно, ама ако треба да изгледам премногу смешно, ќе ги избричам влакната на градите, ќе ги напудриме, па и диета ќе направам, ако треба ќе ослабам, многу смешно ќе изгледам тогаш. Кажете ми, многу смешен? Пичевски, не треба тој да изгледа смешно. Тој треба да биде обичен среден човек. Па погледнете, јас сум најобичниот маж што некаде постои. Мислам, јас кога шетам на улица, луѓе што не ме познаваат, ме застануваат и зборуваат со мене како цел живот да ме познаваат. А знаете зашто е тоа така? Не. Па тоа е така затоа што имам такво едно обично лице. Вие сигурно го немате тој проблем. Фала ви. Сега, не знам вака, ако треба ќе ги избричиме влакната, не е проблем тоа. Ќе ги погледнете вие и моите нозе, господине Павлов. Ако не е доволно смешно вака нагоре, ќе ги погледнете вие и моите нозе. Јас мислам, нема потреба, господине Пичевски. Слободно. Слободно. Господине Пичевски, разбирате, значи, ниту вашите влакна наградите, ниту вашите смешни нозе нема да бидат значени, бидејќи мажот
Вие, кога ќе излезете гол на сцената, никој нема да гледа ниту во вашите гради, ниту во вашите нозе. Зашто? Кај ќе гледа? Не! Како не? Јас ги искочам. Се извинувам. Адни малце по-реално. Добро, не мора сега, ама... Затоа што јас ги искочам од ваму е бањата, да речеме, така? И жена ми е таму. Не вие, господине Курмурџиев, жена ми е таму. Огласно малце. Не вие, господине Курмурџиев, жена ми е таму. И јас излегувам вака од тука и изборувам на неа и публиката нема да може да види ништо освен мојот задник. Тоа значи таму влакната мора да се избрише. Господине Пичевски, вие не излегувате од тука, господине Пичевски. Вие од тука излегувате, господине Пичевски, што значи дека публиката, господине Пичевски, ќе гледа во вашиот патлак, господине Пичевски. Јасно ви е или треба да ви нацртам? Чек. Ај, на друг начин можеш ова да го сичаш? Што да го фатам? Фати го. Да, бе, се одика Ау, себе, бра. пробај. Значи пробуваме различен начин, така? Не го фаќаме. Добро, не го фаќај, нешто друго пробај. Ајде. Ајде. Брата, тебе го нови се. Господине Пичевски, јас сум сега публика, така? Што значи дека јас ќе гледам вашиот патлак, господине Пичевски? Разбирате, господине Пичевски, или треба да ви нацртам, господине Пичевски? Не треба да ми нацртате, јасно ми е и до сега поради многу работи не сум добил улога, ама поѓа волите за... Не можете, господине Пичевски. И само облечете се, таму во соседната просторија имате излез кон ходникот, ние ќе ви савиме. Јас стварно да ги... Па алтернативен та. Ајде, ќе пробаме следно. Ајде. Одете си. Што е, господине Павлов, да не направив, да не кажам нешто погрешно? Не, господине Пичевски, вие бевте супер, како погрешно, одличен бевте. Господине Тимурџиев не сака да зборува сега за улогата, но јас ќе го натерам, не се секирајте. Вие сега можете да си одите, ќе ви ја дадеме главната улога. Навистина? Да. Навистина? Да, главната улога ќе ви ја дадеме. Се возбуди. Се возбудивте повторно, господине Пичевски. Сакате јас да се возбудам? Па се, не. Пријатно, господин. Се извинувам. Не со грб на кај публиката. Само уште едно што таму навратим, или? Па сега што? Добре, се извинувам. Таму, ајде. Пријатно, господине Пичевски, пријатно. Пријатно. Тргнав да си заменувам и текне една идеја. Ве молам, кажете. Видете, јас познавам еден фотограф Михаил, ќе го замолам него да ме слика како што ви треба. Гол! И ќе ви ги донесам слики, ќе ви ги пратам. Само немојте по пошта да ни ги пратите. Добро, лично ќе ги донесам, може? За господинот Тимурџиев да ги донесете. Добро, за господинот Нема Тимурџиев. господинот Тимурџиев, може Тимурџиев, Ау! Се разбравте нешто кој што кажа сега? Ја Сите искрено, зборувате, не. што ти, што? Во исто време зборувате сите, човече, за 3 дена играм. Договорете се, ама. Добро бе, ај, Тоа не зема надмена. Ништо они нема да земат. Ајде. Ја, Драчислав Јордан. Тимурџиев, Курмурџиев. Браво, господине Пичевски. Тимурџиев. Курмурџиев. Така. Тимурџиев. Браво, господине Пичевски, одлично. Пријатно, господине Пичевски. Заборави да ви кажам. Мислам, не знам дека ќе треба да се облекувам. Извинете за дупчето на чорапата, стварно ми е срам. Нема потреба. Ние сакаме дупчиња и стапчиња. Сакаме да. Збори си за себе. Пријатно, господине Пичевски. Кога спомнав чорапи, само кондурите си ги... Ќе ги донесе Вики. Да, Вики ќе ви ги донесе сега. Веднаш ќе ви ги донесе Вики. Вики ќе ви ги донесе, господине Пичевски. Вики ќе ви ги донесе, господине Пичевски. И кај што си го заборавивте, господине Пичевски? Ненад! Да? Гледаш колку е тешко да се постави една сериозна пиеса? Луѓето си велат, имам потешкоти и дома, зошто морам и во театар да го гледам тоа? А ти би сакал да кажат,
особено жените. Секој ден го гледам мојот трагичен маж како се шета дома гол. Зошто да одам во театар за да гледам некој друг трагичен и смешен гол маж, што не сакам да го запознам и никогаш нема да го запознам. Јасно ти е? И јасно ми е. Давид ќе игра таа улога. А сега Давид ќе игра. Да, Давид ќе игра сега. Јас ќе му се јавам и Давид ќе игра. А гол ќе игра? Не, Давид не ги чита ремарките на авторот. А Вики? Добро, јас ќе си одам сега, јас ќе му се јавам. Не, остани слободно. Вики, да ми измасираш тој. Значи, може. Чекайте, ми текна нешто. Да не го користиме Давид, пошто никој не би повикал во своја представа глумец кој што нема награда, така? А Даниел да го користим? Можеш Даниел Никола, некој што земал награда, свеќаш? Може Никола. Пошто мислам, знаеш, нема ништо. Од следна проба или се? Сега. Јави му се на Никола. Вики, дај ми бројот Никола. Важи 02 151 61. Ало? Вики, ова е такси. Вики, ми треба од Никола глумецот, Вики. Не од Никола таксистот. Се возбуди. И сите се возбудуваат овдека. 02 Изгасете. Сега. 02 25 25 26 26 362. 362. Да. Ало, Никола глумец, Никола не таксист, па не по таксисти зборам цело време. Чекајте малку. Господине Павлов! Ви реков дека е смешно. Добре, ајде. Значи вака. Ти тоа одот го губиш на моменти и дома без Секоја проба не можам за така да... И па и тоа другото не го прави. Сваќаш малку метод. Метод. Драчеслав, дај пак да ги видам кај. Не е сценска бојата, земи некои шарени, не знам како марамата, него. Па можеме... бегај каква марама, што ти е тебе на таквото марамата да му не става нормален? Срволјук, ти вежбаш дома со таквото уста? Со каквото? Со тапа тоа за вако. Да зборуваш. Вежбаш, добро, продолжи. Утре во 11 проба, ајде. Аман бе, само се бајде бе, Супер бе. Јорданчо, во битфето, ајде. Е частиш од теј пиво. Сега шумот ти ме нека да пиво. Хајде да најдам тројца други. Играме за 3 дена. Ти го правеше кастингот. А ништо подобро не ми дава. Чучи си, абе нема, има некој талент во нив, ама слаби си. Како пере, другари. Си го сакам, ама женче е. Е, не се сите како тебе. Со панцир на срцето и лесен само. Абе, морам, сваќаш, морам. Значи, режисерот мора да биде со врелум и со студено срце. Ке се запишем, не се. Јас можеби никогаш не ми можел да ја разберам опасноста од таа радосна заборавеност, но јас буквално никогаш, многу добро знаеш дека никогаш не би направил нешто поради кое што би се каал. Нешто избрзано. А никогаш, а? Па никој. Драган, јас пак. Власте, што е си? Да прашам само нешто. За улогата да прашаш? За неа, да. Утре во 9. Сите прашања утре. Ајде. Драган, само едно прашање, Драган. Само едно. Ајде, власте, ајде. Прашај. Драган, а да изиграте вие песама без мене, а? Драган, што правиш ти? Шо, песама, одамна требаше. Игор во Коче, а не беше во Коче. Сашко на екран. 9-та муза, 10-та, 11-та, Талија, напомена, драмски кружоци,
кружочиња, кругови околу очите веќе од вас. Никој не сака да работи таму каде што се работи. Во храмот, во театарот, на таа сцената таму. Иако ти изгледа чиста, се уште се чувствува на неа секоја капка пот и крв, што некогаш била пролеана на незите. Ама Драган, Каде е тоа недостижно времето? Па ние кога бевме млади, времето не ни го сметавме. Бевме стекни да стоиме на сцената. По крпи, по шлемови, без ни еден збор. Дома не сум одел. Со денови не сум спиол. Сум лежал на сцена, сум пробувал да го впијам сето тоа што никогаш било одиграно на неа. Кога ќе ми дале улога, дали била со една реплика, или со 10, или со 0 реплики, сум го прифатил тоа. Буден сум сонувал за главни улоги, но сум ја прифатил секоја улога што ќе ми ја дадат, затоа што во фонот секоја улога јас сум учил по нешто. Не сум ја сматрал за греф работата. Ајде да поразговараме како уметник сум. Ласта, ако ти е мил животот, бегај. Драган, ајде спомни си што кажа. Што кажа? Дека нема да направиш ништо за што ќе зажалиш. А кој рече дека ќе зажалам? Пак ли?